Екипите на ЈСП Скопје денеска ја отстранија старата урбана опрема, автобуската постојка, така наречена печурка од стојалиштето Мал одмор во Карпош према центар. Како што соопштија од ЈСП, по целосно расчистување на теренот од јавното претпријатие Улици и патишта и паркови и зеленило, треба и инфраструктурно и хортикултурно да го уредат просторот, пошто на расчистената локација ќе се постави автобуска постојка, урбана опрема од новиот тип. Од ЈСП додаваат дека денешното отстранување на старата автобуска постојка е почеток на активностите на ЈСП Скопје за уредување на неколкуте автобуски постојки во тој реон со автобуски постојки од новиот тип, кои во изминативе години не биле модернизирани и покрај акцијата за поставување нова урбана опрема. Генерално, сите постојки во реонот кои се од застарен тип останале такви поради неможноста за нивно модернизирање, поради околните времени објекти, за кои општина Карпош и сопствениците привршуваат со регулирање на имотно-правните односи. Во оној момент кога ќе се создадат инфраструктурни услови, ЈСП Скопје ќе постави автобуски постојки, урбана опрема од новиот тип на сите постојки каде е неопходно. Со реализација на планираното, автобуските постојки конечно ќе добијат достоен лик и инфраструктура. Корисниците на јавниот превоз соодветно место за чекање автобус, а ЈСП Скопје ќе го реши долгогодишниот проблем за кој реагираа корисниците на јавниот превоз, информираат од ЈСП Скопје.